Dobro večer, počitovani gledači. Za mene ova je prvo izdanje vo novata година, што поради празници, што поради одмори, пак ќе искористам и оваа прилика да ви ги честитам новогодишните празници. Денес имаме доста интересни прилози, но на моје огромно задоволство, верувам и ваше, ќе ни бидат гости ДНК. Така да еве што ќе гледате. Во ексклузив ќе гледате. Ексклузивно на свадбата на македонскиот ракометар Борко Ристовски. Мирен месец на трибини. Сега на светско. Откриваме какви гревови прави македонската естрада. Гости во студио. ДНК. Промоција на новата песна и видеозапис. Не пропуштајте. Ексклузив во 18 часот и 15 минути на 1 ТВ. Денешниот ексклузив го започнуваме со преубава вест, односно пред неколку дена најдобриот македонски ракометен голман Борко Ристовски се ожени. Сега веќе неговата жена Николина и тој емоциите не ги крија пред нашата камера. Нам ни преостанува да му посакаме многу среќа на предстојното светско првенство, а вас ќе ве оставиме да уживате во преубавата атмосфера од неговата свадба. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Голманот на македонската ракометна репрезентација Борко Ристовски и неговата партнерка Николина викендов во познат скопски хотел направија голема свадбена веселба. На свадбената церемонија имаше околу 200 гости, а највесел беше нивниот син Душан. Ексклузивно ви доловуваме дел од свадбената веселба на Ристовски и еве што тој кажа пред нашата камера. Дали може да ни кажеш како е чувството да бидеш мојот жена? Добро, нормално, па ова е, не може да кажам, ќе е многу искуство во ова. Прв пат и за мене, така да и тоа... Каде ви е малото? Малото е горе го чуваат, ќе се симне покасно. Значи, таа е модерна свадба? Да, модерна. Така да... Какво е чувството да бидеш супруга на еден паков познат ракометар? Прекрасно. Феноменално. Како те побара за жена? Како ме побара за жена? Да. Не смеам да кажам. На утакмица? Не. А може да видиме просторот? Бурмата. Ова е бурмата, да, ова не го носам. А како ме побара, тоа ќе остане тајна. Нешто малку. Нешто малку, многу емотивно. Јас сум. Многу емотивно. Јас сум, може да делувам вака дека не сум, дека нели, неам многу срам или нешто, меѓутоа за тие работи стварно сум и бев доста повлечен, доста ми беше незгодно и ми требаше да помине доста време да останеме заедно сами за да го направам тој чин. Ја го носим прстенот за мене. Стварно? Да, доста време и... Овака делуваш на телерот опорно? Па добро, да, за тој кажам, делувам така, меѓутоа стварно тој дел малце ми е... Што кажам, никош не сум барал никого за жена ми беше... Борко беше облечен во сиво елегантно одело, а невестата во раскошна венчаница од тантала, подпишана од познат дизајнер. Младенците првиот танц го одиграа на романтична песна од Тони Цетински, насловена «Ја не знам никог болјек од тебе». Не открија и каде ќе го поминат медениот месец. Каде ќе видите на меден месец? Па, уште не знам. Не знам, уште не тоа. Да. Прва прилика. Тоа е више секој оди таму, да избереме нешто кеше одел. Меден месец на трибини.
сега на светско. Светско? Да. А заменувате од Македонија, така слушнав? Па добро, на 9-ти одиме, имаме светско првенство во Германија и после тоа се враќаме во Македонија и ќе добием неколку слободни денови варда. Веројатно од клубот и после тоа продолжува стандардни обрси. А меден месец ќе оставиме за лето. Добро, за лето. Екте, пак и биде Малдиви. Па добро, глед, Малдиви си идуат на Малдиви, така да ќе пробаме за најдеме. Нека ви се среќа, ја посакам многу успех. Глед, поредна, нека ексклузив. Хвала ви многу. Хвала ви многу. Екипата на ексклузив им посакува долг и убав заеднички живот. Посакуваме долг заеднички живот на Борко Ристовски и неговата жена Николина. А актерот Дејан Лилич беше дел од Бадниковата поворка која се случи на плоштарот Македонија. Таму поразговара со нас околу традицијата и како ги празнува од новогодишните празници со своето семејство, но и кога последен пат му паднала паричката. А тоа го дознавате сега. Илјадници Грло во 35 градови во неделата ја отпеа песната Бог е вечен во пресрет на најголимиот православен христијански празник Божик, кога се празнува Христовото раѓање. Бадникови поврки одржи манифестација на која настапија познати македонски музички ѕвезди, а беше изведена и божикната представа Најдобриот подарок за Божик од Снежана Коневски Руси и Дејан Лилич. Во пресрет на најголемиот христијански празник, разговаравме со Лилич за традицијата од неговото детство, но и традицијата во неговото семејство. Здраво, Дејан, пред се срекни празници, честит Бадник, честит Божик, како се чувствувате денеска на овој убав ден? Убаво, прекрасно. И снег ни заврна, берикет, имавме прекрасна програма, многу деца на улиците, Божикно, Бадниково, преубаво. Како вие ги празнувате празниците Божик Бадник во вашето семејство? Баш како што спомна во нашето семејство. Јас сум со две мали дечиња, 4,5 и 2,5 години. Кај нас е секогаш весело, секогаш е журка, се забавуваме. Тие се пресрекни за секоја новина што им подготвуваме со сопругата. И онака, баш е весело, баш е прекрасно. Сеја едва и чекам да си идам дома да си ги гушнам и да се забавуваме пак. Која традиција може би од дете вие ми ја пренесувате сега на вашите деца и ја негувате? Па интересно е што традициите се менуваат. Значи јас кога сум бил дете имало едни традиции, нешто не се повторувало или нешто не се правело. Сега пак од друга страна се возобновуваат некои традиции, така да не е дека константно тераме со една традиција, но ги учам се колку што можат они нели да разберат сега на овие години, но секогаш се нешто такво им е интересно. Традициите кај нас, како што знаеш и ти веројатно, дека нешто пред 20-тина години не постоело, па сега се возобнува. Интересно е, им покажуваме се што можат да научат и мислам дека онака, баш се воодушевени од различни тие работи. Забавно е, во секој случај е забавно. Дали може би беа на Коледа денеска? Беа, они беа нестрпливи, не само што беа на Коледа, но станува рано со бајле. И да видат на Коледа и да ги дочекуваат коледарите, па они им дава се. Мислам, забавно е, весело е. Кога е Бадниковата трпеза во прашање, лепчето со паричка, кога последен пат ти се падна паричката? Ово, знаеш дека не се сеќавам, може би пред неколку години. Но не жалам за тоа што во последните години ми се паѓа или во куќата, или на децата, или кај Бога, така да тоа за мене е исто како да ми се паднала и мене. Како родител, знаете ли да им ја наместите паричката и како ја мислите сега со две деца дома? Ќе видиме, денес ќе пробаме, ама изгледа ќе мора две парички да има, да нема карат. Види, се едно, битно е да човек чист во срцето, да има љубов во душата, да има чиста мисла, дали ќе се падне паричка да кајте или не, без разлика, ако си ја тераш годината така како што треба човечки, Бог ќе те погали. Кога зборуваме за Коледа, дали може би ги пеат вашите деца овие вечниот Бог и новата песна која што е христијанска и традиционална за овој период? Се уште се малечки, уште не ги ни разбираат веројатно и зборовите, но по старата да, се обидува, почнува и ќе видиме. Ние нема да ги лишиме од тоа да ги учат и овие песни и било кои други, нека учат песни на различни јазици, тоа е само едно големо богатство.
Христијански е да се греши, но христијански е и да се простува. Но денеска ние нема да зборуваме за опростување, туку за гревови, односно колку македонските познати личности имаат гревови. А веднаш после прилогот во студио ги имаме ДНК. Македонската естрада низ годините ја следат многу трачови, скандали, голотија, шокантно однесување, но рака на срце не е се така црно. Тука се и големите хитови од музичките ѕвезди, но овој пат нема да зборуваме за нивната музика. Во пресред на големиот христијански празник Божик, решивме дел од естрадата да ја запрашаме. Дали на нивната душа носат гревови? Оф, освен па не знам, јас сум грешник и многу недостоен човек. Секојдневно правиме, секоја минута правиме грев. Секоја една помисла е грев, така да... Па последен грев. А што е грев? Што мислите, што е грев? За мене грев е кога ќе погрешиш сам, кога сам пред себе ќе сгрешиш нешто, кога знаеш дека совеста ти кажува едноставно дека ова не е тоа што си требал да го направиш. Така што тоа се нешто кои се секојдневни. Тоа не е нешто што е црно-бело што ние го гледаме еднаш, некогаш е фантомски големо. Тоа е нашиот живот и треба да се научиме како да живееме со тоа, но и, драги мои, како да се преобразуваме низ тоа и да стануваме подобри луѓе. Возев малку пребрзо. И цајкано не сакаше да ми просто не се шала. Не знам, искрено, имам моменти, нормално, секојаш на искушение, но тука сме за од грешките, од тие искуства да се поправаме. Па види, нормално дека сите ние луѓе грешиме, меѓутоа има помалку грешни, повеќе грешни. Не се сеќам нешто да сум сгрешил, можеби не знам искрено да ти кажам што сгрешив. Мислам дека не сум многу грешен човек, да бидам нескромен. Откако сфативме дека македонската естрада е безгрешна или само не сакаа да си ги признаат гревовите пред нашата камера, следното прашање само се наметна. Дали се исповедуваат? Апсолутно, да. Тоа ми е навика честа. Се го поздравам мојот духовен татко, отец од Партени, кој што ето, често сум дел од Бигорскиот манастир и таму и воедно се исповедувам кај него. Да, сум се исповедала, апсолутно. Исповеста е не секогаш само со духовно лице. Најубавата исповест е со духовно лице затоа што на тој начин и душата се рани, но исповеста знае да биде споделување со блиските, така што колку повеќе споделуваме и се споделуваме собствената мака, веројатно толку и поблиски стануваме и посплотени и полесно поминуваме низ нашите секојдневни искушенија. Да, да. Не премногу, но сум имал прилика за такво нешто. И добро е сите тоа да го прават. Ако ставаме збор за пред отец и пред било што е свештено, меѓутоа, еве, како што кажав, вечерва ќе отидам и утре со отец Партени ќе поборам да се исповедам и да ме сослуша. Да не должиме, работите се многу едноставни. Драги наши ѕвезди, човечки е да се греши, а христијански е да се побара и да се даде прочка. Како што ги најавив на почетокот, така и ги имаме во нашето студио Андреј и Панчо ДНК. Момци, добро дојдовте во нашето студио. Чинам за прв пат сте тука? Добро вечер. Не, јас не сум, не врејде. Два-три пати сум. Двајцата заедно, двајцата заедно. Во студио како гости. Ние можна сме кузне после колку време двајцата заедно. Да. Да, не само ќе вас. После неколку месеци барање сте заедно тука дојдени, мене ми е многу драго. Јас ќе ви посакам среќна нова година, празници како што е редот. Фала, да. Како ги поминавте празниците? Ја пред се да ги поздравам вашите гледачи, тебе, целата твоја телевизија. Ми е драго што сум прв пат гостин тука. И нас. И нормално има со повод и причина да им ги честитам новогодишните и божикните празници, да се живи и здрави, пред све здравие и да ве гледаат вас, да слушаат македонска музика и да шират позитивна енергија. Така, вие работно, како ги поминавте празниците? Работно. Работно? Дефинитивно, да. Веќе години сте во македонската музичка сцена. Се навикнавте ли така работно да ги поминувате или сепак би сакале со семејството? Ја ги кажам прв, ја не сум навикнат да не работам. Не ми се случило уназад години, долги години. Така да, нова година е за мене само еден обичен ден. И еден од обичен ден од сите останати, нели 365. И доколку не би работал, сигурно би спиел, пошто ми фали тоа време за спиење.
така ти дошла навикат. Баш. Андреј? Па јас се ова година, нели Панчо, бидејќи како диджеј, има повеќе ангажмани. Имавме недела дена пред нова година настап. А за нова година ја ти имав среќа да поминам дома, нели фамилијарно. Се одмори, значи ти? Со сите салтанати, да. Так, тука сте со причина. Пред неколку дена, односно во сабота, токму на Бадник, извадивте нова песна, кога не, би... Недела беше? Недела. Кога би знаела се. Па нешто повеќе околу тоа, видов дека во Чикаго. Одлично е, морам да пофалам, стварно многу ми се допаѓа, па нешто повеќе да ми кажете, која направи песната? Баш ми драго. Песната е на нашиот трет член, на Лазар. Аранжманот е негов, музиката е наша заедничка, текстот е мој. Спотот, како што кажа, го снимам во Чикаго сосема случајно. Значи, некои работи, тие случајни, спонтани, спаѓаат така како што спаѓаат. Седнавме у Сохо Хаус, еден комплекс кој исклучиво прима само VIP гости кои се артисти и уметници. Не внесе човекот кој требаше да имаме состанок таму, односно продуцентот, двајцата ликови на Black Serp се вика так. Продукцијата. И прво ја бев скептик, искрено, еве Андре знае, и првим побаравме да видиме што они сработеле, дека ние имаме долги години стаж позади нас, и ги покажавме видеата кои ни ги работеле најразни режисери, нели, и продукции. Они одговорија дека може да одговорат на тие барања што ние ги бараме, и се договоривме и да го снимиме и да го направиме, ако не ни се бендисува дека нема да го земеме. Ама они беа, мислам, ќе ти кажи и Андре постаја, ја од моја гледна страна бев презадоволен како они работат и со каква енергија работеат дечките. Иако не се супер професионални, значи мислам дека се ако дојдат тука би биле најпрофесионални у Македонија. Так. Како ти го доживеа ова искуство? Чикаго, невообичаено, нели? Па кој не би го одживеал тоа, нели, како што треба. Ние сосема случајно, нели, бевме, имавме да кажам, не повика гости, едни пријатели наши таму, бевме се дружевме едно три недели, искочи еден лик, Ненат, кој што ете, одамна не слушал, па реши да ете да направиме една соработка таму, а ус све тоа, нормално, и да кажам, да дадеме сег на едно дете младо, кој што е наше боксерче таму, и да кажам, малку меѓу наши во земја и тамошните наши да го испромовираме, така, така, така. И направивме една таква соработка, затоа сме ние во спотот во ов план, он е угроплан. Так. И како да ти кажам, значи снимавме спот у Чикаго, едно одлично искуство, дечките кои што кажа Панчо беа прави професионалци, онака и сега заврши и така работа. Не знам, значи опуштени баш го ептен убаво се сеќавме додека снимаме, за разлика, знаеш, тука некогаш кога работиме малце тензична напната работата, што ќе биде, како ќе биде. Так. Мислам дека многу ретко од самиот почеток, иако имаме 3-4 спота до сега позади нас, вака убаво сме си поминале, без разлика што тоа нели беше так. Во Чикаго. Така може да се примети и на самата песна дека одлична, нашите гледачи ќе можат да ја видат, веќе е хит на неделата на нашата телевизија. Да. Дали тука завршува снимањето за ДНК во Македонија? Дали ова е една нова страница да се отвори, така да се каже? Дај, гледај, ние по некои наши прерачунки, како што правевме муавет, а секогаш ни се отворени врати таму и добивме некои спешл цени од таму. Тоа зборевме со Андре, подобро е да купиме две карти, да отпатуваме у Америка и целиот тој буџет таму што е за нас, и да го направиме спотот у Америку, некој друг дел, мислам ти, у Чикаго, можеш 200 так. спота, која ние сме снимиле 40 спота у Македонија и у други градови од Македонија, може и таму. Мислам, дај Боже да може стално да снимаме надвор, ради инспирации, да нели е ново за око, за нашите фанови, за сите оние луѓе кои сакаат да гледаат нешто поразлично. Искрено, чим мене и на Андре му е окей за наше око, и онака едва и чекавме да видиме како ќе испадне финалниот продукт. Мора да го поздравиме тука и Пако. Да. Пако го овде во Македонија го правевме финалната колор корекција. И се заврши феноменално работата, и верувам дека ќе се стремееме да снимаме надвор. Не так. Може да ветиме, се е до буџетот, нели, да се дигне границата, нели, кој неки. На почетокот споменав дека ми е огромно задоволство што сте тука. Не го кажав тоа без причина, искрено, после колку 4-5 месеци ја мислам дека барање
Андреј тука е соработува, но еве морам тебе да ти се обратам. Зошто е толку тешко тебе да те добиеме вели во склоп како ДНК? Што е проблемот? Нема никаков проблем, немаме една наша лична стратегија, ако немаме зашто да отидеме, ако немаме новитет, зашто би дошле, што би промовирале, што би збореле, за што би прашувале, мислам, онакви сме ги прошле ти работи, ова ни е 17-та година, пред неколку дена напунивме 17 години, и ако ти не ме викнеш да направиме едно издржано музичко интервју, мислам дека ем ке ги замараме градачите, ем ние сме досадни сами за себе. Искрено се надевав дека ова ќе го кажеш, вие сте јавни ликови, вие сте можеби најуспешни, најбарени, најслушани на нашата сцена веќе долги години и пример за помладите. Дали смета дека како јавни ликови треба малку повеќе да ве гледаме на ТВ екраните, малку да се прочепка повеќе во приватниот живот? Немаме ние никаков проблем со тоа. Ние сме отворени, ние знаеме дека без медиумите, да речеме, сме почнале со нифи. Дефинитивно. Едни без други не сме ништо. Значи, ние у БТР, у Шутел, да не ме свата погрешно, кај да не побараат, ќе отидеме на интервју. Нема никаков проблем. И сме одели и одиме и ден денес. Имаме, значи, соработка со сите медиуми. Муабето, што сега да го каже Панчо, е дека некогаш е премногу да се... Значи, цело време сме застапени по социјални мрежи и ќе станеме досадни ако нема еве нешто ново да испромовираме или ако нема нешто интересно да направиме. Обично поставуваат, не ме сваѓа погрешно, многу банални глупави прашања на некои интервјуа што више 20 години ги поставуваат, како на пример кој ве крстеше, од кај ви е името ДНК или не знам. Еве сега разговараме на убава тема, отворено нов спот, снимен надвор од земја и затоа и сме тука. Инаку секогаш и ќе бидеме. Е, се има и друга работа, некогаш па не можеме 20-то исто време да доеме, затоа ги делиме обврските. Некогаш, пример, Панчо оди на интервју, да речеме два пати мислам дека бев тука, тоа што стварно не можеше. Еве сега се погодивме. Поентата на Мувет Мувавете, многу добро знаете вие, гледачите, доколку гледате ексклузив, имаше ситуација кога Јоце Панов беше тука и кажа дека ќе те тепа, Сладкар дека не те знае, не те слуша, ти ни кажа, да. Но што е проблемот еве свеста? Ја ви реков дека не го знам изгледа. Свеста кај а он изгледа многу во ме знае чим збори за мене. Свеста во Балканот, во Србија, во Бугарија, кога станува збор за јавни ликови е малку поголема од нашата. Што е проблемот да дојдеш да го кажеш твоето мислење? Мислам дека ексклузив ниту те навреди, ниту те нападна, така. А ние те бараме од септември. Така, стварно? Така е, така. Јас се сеќавам, Јоце Панов беше во првата нела околу 15 септември. Ја дали мислиш ти дека јас треба да бидам со Јоце Панов во иста емисија? Еве искрено ја те прашам. Чисто бараме мислење. Не, ама јас еве твое мислење барам. Моето мислење не е толку битно како на јавност. Добро, јас ќе го кажам, ја те прашам дали мислиш дека јас и Андре треба или јас да стојам со лик како што е Јоце Панов во емисија. Кога ти одиш во конотација на муабет и тоа јавен лик, така? Гледачите ги интересира. Гледачите ги интересира. Да, смириме малку се. Нема тензија, јас само прашам. Ја те прашам дали мислиш дека треба. Зашто да не? Така? Добро, тоа е твое мислење, моето мислење дека не треба. Така. И јас би се навредил да седам со негова емисија. Но нели сметате дека како јавни ликови треба и малку гледачите да сакаат и песна и спот, но треба ли малку поинтересно да биде, да се чуе, да се промовира малку приватен живот? Добро, значи тоа се ова прашање да речеме со претходно нема врска едно со друго. Значи ја пример немам проблем со никој, меѓутоа не знам искрено кога сме ке таа тема кој што за некого кажал, немам поима зашто Сладкарот уопште почна да срчка со тие некои глупости која прво го покренила свадба, друго го пофалил у песни одеднаш кога му дошло рима некој не знам каква, па го го плюкал песна. Тоа е многу глупо. Да речеме, ние, кај да прашате по дискотеки, посебно газдите на дискотеките кај што настапуваме, еднаш кај не се десило да некој од нашите колеги наредна недела има настап таму, да не го пофалиме, да не кажеме на публиката дека наредна недела тој некој изведуваш, наш колега ќе дојде, да цела публика дојде. Значи ние апсолутно немаме проблем со никој. Апсолутно. Значи ни па бегаме од тоа да бидеме со некоја емисија, ни па да се соочиме со некој. Мислам, многу е. Па добро, па ако е интересно да има такви рчки, не е проблем, тука сме. Па нели сметате дека шоу бизнисот се состојви и многу повеќе од песна и спот? Е, па еве затоа ги има тие. Тоа е поентата на муабетот. Ја затоа ти кажувам, ја ти реков, ја немам проблем. Сега ти можеш да ме прашаш што сакаш, ја можам да ти одговорам. Ама да дојдам лично за тоа кога немам што да ти кажам на музички план, само ради тоа, да, немам потреба да, тоа ми беше муабетот. Или ти да ме викнеш да бидам гостин со тој си некој Јоце Панов тука, исто ќе ти кажам, ми е испод час, треба стварно да бидам позадина, бар да сум на некое ниво, да мислам дека треба да можам да седам. Јавната сцена во Македонија, познатите јавни личности, јас мислам дека може да се избрат на раце. Емисиите што ги промовираат јавните ликови,
една до две до три максимум. Абсолютно. Ако едни со други не си помагаме, како? Така и затоа доаѓа 4 месеци е многу, Панчо. 4 месеци да добиеме од тебе мислење, било какво, јас мислам, сметам дека е многу. Ја мислам дека и ви дадов мислење. Да, но како го даде тоа мислење? На промоција чисто случајно. Така. Не беше случајно, ја можев и на промоција да не дам мислење ако сега. Добре, право сум или не? Не, тоа така, немало. Така, ама сепак не се, нека не сепак мислам дека кога ќе се јавиме треба да добиеме одговор. Апсолутно си за да расте македонската естрада, тоа ми е мене. Не дека не бил Панчо ради тоа во емисија, не било ради тоа што тие моменти 2-3 интервјуа имало кога сме требало да бидеме. Он не бил, јас сум бил, него бранам. Значи еве сега сме тука. Утре пак ќе дојде он, јас нема да можам. Значи ние не бегаме од тоа, како што кажав, сегде идеме и сегде ќе идеме. И нема ние живееме од проблем. Ние ако некој правил зврчки цело време на естрада, некој тоа сум бил ја. Сум знаат и јавност и ти, претпоставувам и сите тие што работат. Долго време јас искрено знаел да кажам и лоши и смешни работи. Мене ми е стварно многу жал што се срчкал со Јоце Павло. Ја го знам Јоце од средно од академија, ми е многу така фино дете. Се добро, мал се стилот, имиџот, фризурата. Тоа е друга приказка. Па не, еве можеби него тоа не му се допаѓа, па го горчнала. Овој други ов слатко. Нема врска што не би се допаѓа ке него. Тоа е тоа било пред 2 години, да. Колку и да било. Не сум го спомнал, него не ми е интересен, да ми е интересен ден денес, да имам некој да го фатам на пик. Не мислам ја ништо лошо тоа што им го кажам, знаеш. Само они го доживуваат најверојатно пошто стварно се гледаат такви како што ја ги гледам. Нас знаеш колку пати не рчкали исто? Е, види овие ниски, е, види овие. Зборете, ама јас мислам дека јавноста заслужува да добие мислење пошто ние сме јавни ликови. Абсолютно, нема никаков проблем. Еве го мислењето, и уште толку како сега ќе бидеме одворени, ја пак ќе кажам, значи и нас не рчкали, нас не зезали, никад не сме се ленутиле за ништо. Значи џуџиња вакви, такви овона. Ние сме тоа што сме. Така, мислам дека се свати поентата на младот. Да. Од сега па натаму во многу подобра соработка ќе бидеме барем со тебе. Не, ја мислам. Гледај, мене ми е многу криво што вие или ти лично мислиш дека ја немам соработка со вас. Прво јас сум преблагодарен што вие генерално кога и да ни го свртите концертот. Да. Ја добивам пораки на Facebook и на IG дека нонстоп ни го врти концертот. Јас сум ви преблагодарен. Ни вртите музика. Ако ја еве и мене да сте ми љут, Андре го викате. Така, затоа ние сме тука секогаш, затоа ми оди малку контекстот кога бараме мислење од вас, некогаш знае да ве нема. Знам, ја ти викам проблемот е, јас лично ја и пак искрено ти кажам, додека ако ја немам нешто ново и немам нешто да промовирам како материјална музика за ДНК што е, мислам нема потреба да доаѓам освен ако не е тематски нешто за не знам со не знам да си со спортист па со политичар па со и има правиле траква стратегија не е дека ние лебдиме облаци па бираме на кој медиум ќе одиме или не едноставно некогаш сме си самите предосадни цело време нема актуелни сме вадиме нови песни нови спотови цело време сме по низ земја со дискотеки по настапи и знаеш некогаш е глупо се ајде има пример други на нашава естрада млади дечки и постари да кажам кои што сакаат цело време да се актуелни ние па пример ги гледаме тие примери и многу многу не ни се допаѓаат. Зашто па цело време? На пример Сергеј го гледам чатпат на YouTube. Да. И го обожавам. Исто. Да. Сега тука го гледам. Јас сега тука го гледам, веќе чекам да се направам селфи со него. Да, веќе чекам за нас сега да седни и да видиме што ќе биде. Така, муабетот беше треба да биде. Ќе видиме балоните што ќе биде тука. Не може да ме пердаш и само со тоа. Не, сме да и чекате. Јас тамам ќе бидам влезен во термин па. Не сме тонски спремни, мислам вака. Не сме, може ете малку поблиску, да. Може ја вака да го држам микрофонот. Може вака у средина. Фаќате ова? Да, мислам дека се слуша, мислам дека се слуша. Како сте момци? Добри. Многу ни е драго што сме тука и што ете и ти дојде до нас и се надевам некогаш треба да не пердаш и шу емисија. Сакате? Да. Што, генерално јас гледам да ги извадам најубавите работи кај луѓето. Не е дека не знаеме да направиме некакви си модни грешки сите. Меѓутоа, ако имате желба, можам да ви најдам мана секогаш. Апсолутно. Ако нас не можеш да ни најдеш мана, на кој можеш да му најдеш? Па можам да ви најдам мана, да речеме, спотот, кобојски сте облечени, а сте сликани пред... Графит. Не пред графит, ај пред графит или некако окей, него пред некакви градби... Облакодери. Не се не облакодери, него шлак правени. Midnight Cowboy со... Какви бре Midnight Cowboy сред бел ден? Не ме зезе, кобојци у Нјорк. Ја на пример сега се слагам, ти си убив со Андре, ја викам управо е, господинот е управо. Каубојскиот стајлинг јас го сакам многу, али си бара еден добар концерт. Види со Сергеј да не се соглашиш страшно.
после тоа. За тебе може би е страшно, за Андреј за Панчо не е страшно. За мене не беше. Момци, во интерес на времето ќе морам да ви се заблагодарам за вашето гостување, за Сергеј да си може да си тера емисија. Јас после ќе бидам лошиот. Да, молам грабни ми некој ден емисија и извади ни ја душата. Готово. Ама за ние да репостирам ја нешто кое не передаш, многу сакам, ми е многу интересно и да. Готово. Ќе морам да ви измислам мана реално. Не, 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 лашки. Дај најдигни ги маните, да видиме кај утиња. Ке ги најдам. Фала ти многу. Фала. Останете вие на програмата на Еден телевизија, токму со господинот Сергеј Варошлија, продолжувате со неговата емисија Мода, со мене и Нина, веќе од утре се држите и ексклузив. Чао, чао.